На возраст од 12 години Пеце Наумовски е најмладиот, а воедно и единствениот македонски светски шампион. Тој негов успех го награди лично претседателот Ѓорѓе Иванов. Со свечен прием, како што доликува на титулата која Пеце ја носи, му беше врачен македонскиот пасош. Ова се случува сега поради фактот што шампионот живее во далечната Австралија и ова е негово прво доаѓање во родната земја. Покрај македонскиот пасош, претседателот Иванов на Пеце му врачи и бесценета монета од времето на Филип Втори Македонски, која досега имале чест да ја добијат само 11 светски државници и угледни гости на нашата земја. Имав покана од претседателот, позборувавме за мојот спорт и ми го подаде моето македонско пасош и исто така ми подаде едно античко паре од Филип Втори Македонски. Кога му кажав, да ти кажам, многу радосен беше, од што Македонија досега нема светски шампион во ништо и пак многу радосен, да ти кажам, беше и скоро за цел време, да ти кажам, за тоа правевме муабет, за каратето, како достигнав до ова титула и се така. Беше љубезен, беше фин. Да, да, многу добар, да. Покрај приемот од страна на претседателот, малиот Пеце оствари средба и со Агенцијата за спорт и млади. Од нив добив благодарница, а и ветување дека од сега секоја наредна година ќе бидам кандидиран за спортист на годината, вели тој. Во Агенцијата за млади и спорт ми подадоа едно признание за дека стварно сум светски шампион во карате и ми признаја и ми даде еден сертификат. И тоа, да ти кажам, за мене многу ми значи. Само за тоа, оти многу големо нешто е за мене. Јас сум пресреќен што конечно успеав да дојдам во својата земја, каде имам прекрасни впечатоци. Сиот мој досегашен успех со свечена вечера ќе го заокружам вечерва во кругот на моите најдобри пријатели, вели Пеце. Вечера сум поканет од ресторан Европа и таму ќе прославам за ова што се среднав со претседателот и од мојот чичко Власе ми покана и да, така, за ова што све се случи, сакаме сите ќе ги поканам што ги знам и таму ќе јадиме, пиеме и се. Нашиот шампион посетата во Македонија ја завршува во четврток, кога си заминува во својот дом. Навистина не ми се оди и би направил се да можам да останам овде, вели Пеце. Сепак, со себе ќе ги понесам сите убави спомени, за да ми дадат поттик за понатамошни достигнувања, кои ветувам дека ќе ги посветам на Македонија, завршува тој.